Почитувани гледачи, добро вечер. Наш вечерашен гостин е професор доктор Бојан Ортаков, професор на Факултетот за музичка уметност во Скопје, музиколог, а ние со Бојан се знаеме долго време, повеќе децении, бидејќи во нашата младост пишувавме рецензии, ги објавувавме, јас за литература, за книги, а Бојан за музика, за концерти и опера. Па веднаш, хајде околу тоа. Бојан, ние во наше време пишувавме рецензии и безмалку немаше настан, сеедно дали книжевен или музички, кој што не беше веднаш одбележен во медиумите, посебно во печатените, најпрвин, во весниците, а се разбира и во електронските медиуми, или попрецизно кажано, најпрвин на телевизијата и во радиото. Денеска не е така. Денеска многу културни настани поминуваат покрај нас, односно ние поминуваме покрај нив. Што е проблемот? И тогаш многу не се плаќаше, ама сега изгледа не се плаќа воопшто. Нема простор во медиумите, или нема пишувачи, нема критичари, зашто многу критичари велат не сме толку наивни за да пишуваме без никаков надоместок, да се замеруваме. Има ли вистина во ова? Има вистина, Христо. Добро вечер и прво дупло благодарам, сакам да кажам, и за поканата во оваа емисија, која што се вика во потрага по вистинскиот збор, да, што јас би го со мојот вистински збор што постојано го барам и во говорот и во пишувањето, а потоа и за прашањето. Уште едно благодарам, бидејќи деновиве имам една идеја за колумна. Добро. За нихилизмот на дигиталната ера. Одлично. Значи, тоа е нешто што навистина е актуелно денеска и покрај тоа што имаме пристап до модерните технологии, секој го држи својот смарт телефон во џебот. Меѓутоа, како што рече, во она време, кога пишувавме ние, со таква, не можеше да се спореди тоа време на тој план со ова денеска што го имаме. Меѓутоа, постои некој нихилизам на дигиталната ера, каде што хуманото се заборава. Човечкото и човечките вредности. Тоа го имавме ние повеќе во она време и ги покривавме сите тие настани, би рекол, од еден хуман аспект, многу по достоинствено за сите уметности. За книжевноста, за музиката и за други, се разбира. Ми се допаѓа твојот влез во емисијата и еве сакам да имаме на таква сериозна ангажирана емисија да проговориме посериозно за сите овие нешта што ни се случуваат, за сите овие феномени. Значи ли тоа дека денеска ние живееме инстант и живееме површно? Значи ли тоа дека толку забрзано живееме, фактички како да не живееме, како да преживуваме, како да сме на некоја лента, како да сме секој ден во трка, во некој маратон, кој што нема ни почеток ни крај. Толку ли е се неизвестно, па не знаеме ни дали трчаме на 100 метра или трчаме на 5 километри и дали ќе живееме 20 години или воопшто нема да живееме. До таму ли дојде ова наше сегашно би рекол преживување или привремено престојување на земјата планета? Па, благодарам и за ова извонредно прашање. Јас би рекол дека сето она што е последица на таквото брзо и трчање и талкање, би рекол, по сето она што не обкружува, раѓа таква депресија, всушност, кај нас, кај човекот, кај една огромна популација на земјината топка. Тоа е резултат на тој трк, на тоа трчање пред се по материјалните добра. Тоа материјалното, затоа ми беше и на почетокот намерата да го истакнам тој нихилизам, е поддржано од науките денеска, кои што се
провнати во сите пори на нашето живење. Затоа велам, тој нихилизам, тоа негирање на хуманото, хуманитетот сме го заборавиле. А што е сега депресијата толку голема? Затоа што има други што имаат повеќе од нас, полуксузни автомобили, поубави парфеми, поубави облеки. Инаку за да преживее човекот, му треба многу малку. Му треба многу малку. Многу малку храна и многу малку облека. Но очигледно нас... Најверојатно депресијата е во тоа мерење на материјалните добра. Кој колку има, стекнато... Некој лажен престиж. Некој трка со сите други, па и со себе си. И преценување на своите можности, и материјални и духовни. Ке се согласиш дека темата е навистина обширна и податлива за таква една елаборација. Апсолутно. Многу е ми се допаѓа мене тоа. И затоа размислувам и овие денови. Ми се допаѓа таа тема околу нихилизмот. Ничеовски е, но ние секојдневно сме сведоци и живееме во еден тотален нихилизам. Точно. Нихилизам кој што од сите страни не бомбардира. Негирање. Просто ти е срав да спомниш некој име. Веднаш се нафрлаат како хиени, како пирани во водата. Точно. Кој е тој? А него ни познаваат, ако критикуваат. Значи, ние стануваме полутани, веруваме на полувистини, на дезинформации, на лажни вести. И фактички ние сме во вителот на лагата. Ние сега, еве имаме емисија во потреба по вистинскиот збор. И ние го бараме вистинскиот збор. Но, зошто го бараме? Очигледно затоа што има многу лага. Затоа што има многу мистификации, затоа што има многу хипокризија, затоа што има многу... И се сосема согласувам. Очигледно завладее една тотална планетарна депресија. Човекот е несреќен, човекот е незадоволен од сите други, па и од себе си. Но, сепак, велат, има светло и по поминувањето на тунелот, па малку по-оптимистички сега... Ке те изненадам и за тоа се извинам што те прекинам и за светлото во онаа мисла на крајот што секој се подпишува на оваа емисија. Добро. Веќе имам подготвено. Одлично. Значи, тоа ќе го оставиме за крајот на емисијата, но дека има светло наспроти овој песимизам со кој што започнаме оваа емисија, не е песимизам, тоа е објективизам, ние говориме за објективни нешта, но најголемиот е оптимизам, според мене, кога ќе се роди едно живо суштество, а во случајот еден човек. Така и Бојан Ортаков се родил во сега веќе далечната 1963 година во Скопје, земјотресна година, инаку Бојан е роден на 19 јануари, во зима. Водолија ли си? Не, јас сум јарец. Јарец, водолијата е малку неколку дена потоа. На Водици. На Водици. Сега, ти си роден во Скопје. Роден си во музичко семејство. Твој татко е композиторот Драгослав Ортаков и ти музиколог и ти денеска се подпишуваш Бојан Д. Ортаков, со тоа му оддаваш и едно признание на родителот. Што значи тоа да си во музичко семејство? Проговори малку за твојот татко и твојата мајка. Да. Тоа можам да го кажам дека јас од детска возраст, од најрана возраст, сум во контакт со музичката уметност и тоа беше логично на некој начин, барем и сега од една дистанца, меѓутоа и тогаш да се втурнам во тие музички води, од најрана возраст да го изучувам пијаното. Зошто? Затоа што крушата паѓа под крушата? Не заради тоа што крушата паѓа под круша, заради сентенцата, туку заради природноста на целата таа ситуација. Бев во исто време, освен со тонот, што се вели, со музиката, во контакт и со убавиот збор. Со пишаниот збор и преку двајцата родители. И преку татко ми кој што имаше, за тоа ќе проговориме, верувам и подоцна, афинитети кон пишаниот збор. И мајка ми која што беше долги години новинар во списанието Нова Македонија, од дневниот весник Нова Македонија. Така да јас на некој начин всушност чекорев по тие патеки кои што беа најнормални за мене да продолжам во таа насока и на едниот и од страна на другиот, значи да ги спојам на некој начин во музикологијата,
сиот оној афинитет и љубов кон музиката и љубовта кон пишаниот збор во музикологијата, во пишувањето критики, во пишувањето согледувања, рецензии и други студии за музиката и околу музика. Убаво речено, убаво кажа дека ти си роден музиколог, бидејќи и генетски ги спојуваш родителите, и таткото и мајката. Додека говориме за музиката, едно блиц прашање. Може ли човештвото без музика? Еве, говориме за депресија. Што е музиката? Музиката е еликсир, музиката е некој фон, музиката е некоја потреба што треба да влезе во нашите уши за да се чувствуваме поинаку, за да покрие некои други емоции, негативни и расположенија. Може ли воопшто да се замисли денешново, па и идно живење без музика? Бидејќи некако имам чувство дека музика од една страна не бомбардира по кафеаните, на свадбите, родендените, крштевките и секаде, па и преку личните изведби, преку личните музичари. Но, од друга страна, луѓето специјално одат да слушаат музика. Дали е тоа на концерти, заедно, дали се тоа турбофолк, фолк, рок, сериозна музика и слично. Претходно го спомена големиот германски филозоф Фридрих Ниче. Тој самиот рекол, светот без музика би бил пустина. Така. Мислам, тоа зборува за точно обостраниот што се вели став кон музиката и твој и мој, дека навистина не би можел да се замисли светот без музика, но повторно денеска и живееме, а таа според мене, да кажам, музиката е една од најпрефинетите уметности. Питагора рекол дека ние сме дел од музиката што постои во космосот. Ние ја создаваме. Ја создаваме. Тие вибрации. Тие вибрации постојат и во нас. Но денеска живееме во еден конгломерат од стилови. И тоа е интересно, ти што го загатна, тој конгломерат од стилови раѓа повторно една недоумица кај оној што ја перцепира музиката. Дали да се приклони кон еден или кон друг стил, па некој стил е толку, да кажам, и таа агресивност на стиловите е присутна денеска. Так. Да го задобие слушателот. Така да денеска живееме на вистина посебно време и во таа уметничка смисла на зборот. Некои тоа го нарекуваат какафонија, некои го нарекуваат тоа пекол, каде што мора да предстои еден рафинман, едно чистилиште, за да се стигне до чистата состојба, до рајот. Но, ти не случајно имаш завршено 2 средни училишта. Значи и музичко, и гимназија. И гимназија. Јосип Брз Тито. Тоа беше логично исто така. Мислам да, бидејќи веќе го изучував пијаното, дури дилемите мои известно време беа да одам на чисто пијано, да се едуцирам за пијанист, меѓутоа сепак превагна, така да кажам, ова чувство за исто така за пишување, за убавиот збор, така да решив тие двете, како што реков и пред малку, да ги спојам во музикологијата, но логично беше да продолжам со средното музичко училиште, каде што ги имав тие музички дисциплини, и пијаното, но и теоретските дисциплини, но сакав да продолжам и со класичното образование во гимназијата Јосип Броз Тито. И тој го направив, и потоа се запишав на студии на факултетот за музичка уметност во Скопје, на музиколошките студии. Се разбира претходно со 1 година одење во тогаш во Југословенската народна армија и потоа 83 година се запишав во класата на професор доктор Тома Прошев. Тој исто така ја водеше, освен професорот Ортаков, Драгослав Ортаков, мојот татко, и професорот Прошев, во тоа време ги водеше студиите по музикологија, класата по музикологија, и по завршувањето на кај него, на таа... Ти фактички, твој ментор беше Тома Прошев. Тома Прошев за мојата дипломска работа, каде што обработив еден значаен размислувањата, делото на еден значаен
германски филозоф, исто така еден споменавме Ниче, но после него се работи за Ернст Блох, кој што и неговото дело Принципот надеж. И таму во тоа дело Ернст Блох ја разгледува музиката во нашето време и еден од најубавите делови, всушност еден од најубавите делови на таа енциклопедија на надежта, како што се вели, во многу сегменти опфаќајќи многу сегменти на човековото живење, тоа е делот каде што зборува за музиката. И она што тој го смета за надежда на човештвото преку музиката, исполнување на таа надеж. И потоа, по дипломирањето се запиша веднаш на магистерски студии, каде што ментор ми беше професор доктор Димитрije Божаровски, но таму, веќе на магистерските студии, можам да речам дека тука влијаеше и она определба на професорот Драгослав Ортаков, да се занимава со, уште од поодамна кај него, со византиско-словенската музика во Македонија. И јас тука решив да тргнам на таа специјалност, односно во таа насока, да ги продлабочувам тие теми, тие проблеми на нашата средновековна, на македонската средновековна музика. И насловот на мојот магистерски труд е Кон естетиката на византиско-словенската музика во Македонија. Значи, во исто време сакав да ја разгледувам она естетско-социолошка димензија на сите оние проблеми што постојат во македонската духовна музика. И така, во 2001 година на Факултетот за музичка уметност, или скратено ФМУ во Скопје, Бојан Ортаков ја одбрани докторската дисертација под наслов Акултурациските процеси во формирањето и развојот на македонската духовна музика во периодот 9 до 19 век. Значи, период од цели 10 века. Да, тоа е оној... Кој ви беше менторот? Акултурациските. Менторот, всушност, во тоа време и главен ментор, можам да речем дека ми беше мојот родител, професорот Ортаков. Да. Но можам да се пофалам со тоа дека вратите слободно во неколку години понатаму ми беа отворени на Бугарската академија на науки, кај професорката Елена Тончева, и на Српската академија на науки и уметности, кај професорот доктор Димитрije Стефановиќ, се извинувам. Тие веќе не се меѓу живите, но навистина изразувам голема благодарност на ова место што тие ми овозможија исто така пристап до одредена литература која се однесува на македонската духовна музика. И професорката Тончева и професорот Стефановиќ, кој што подосна исто така го сретнав и на еден значаен музиколошки собир 1998 година во Киев, во Украина, по повод 2000 години христијанство, одбележување на 2000 години христијанството, каде што јас имав еден труд за тој процес на акултурација, на тие влијанија во македонската музика од 9 до 19 век. Знаете, тој период, 9-19 век, тоа е оној клучен период во развојот не само во музиката на македонскиот народ, туку и кај други народи, посебно од нашето обкружување, бидејќи по таа 863 година, онаа клучна година на кога Кирил и Методи ја објавуваат се словенската азбука на целиот словенски свет, им ја даруваат таа азбука, глаголицата. Тоа се однесува, всушност, таа е почеток и на музиката, односно духовната музика, што се изведува врз тие текстови, пеењето на тие текстови, не само кај македонскиот народ, туку и кај, реков, во нашето обкружување, па дури и до оној исток, кај украинците, кај русите. Значи, тоа е нешто што е навистина значајно за целиот православен свет, би рекол. Таа 9 век, 863 година, а потоа сите оние векови на напластување на одредени влијанија во тие сфери и доаѓање до векот на преродбата, не само кај нас, туку и кај други народи
во 19. век, кога тие се будат, едноставно нивната научна, уметничка свест се буди, па така и мислата и она што се практицира како духовна музика во нивните матични средини. Тоа е она што е интересно. Мислам дека темата на твојот докторат е можне необична, интересна, би рекол дури и провокативна, бидејќи ти говори за македонската духовна музика, како што слушнавме пред малку во период од цели 10 векови. Можне е интересно, дури би рекол и необично и феноменолошки. Како македонската духовна музика фаќала зародиш, фаќала корен, како воопшто стварувала конекција со окружувањето, со она што се случувало надвор од нашите граници. Ретки биле тие номади, тие патувачи, тие трговци, би рекол дури и мисионери, но секако ретки биле и тие кои што доаѓале кај нас и се разбира, се случувале тие проткајувања, најверојатно во нашите храмови, црквите, светилиштата, може би и во манастирите. Навистина е една многу необична тема. Но, она што е можно интересно, по магистрирањето, а слушнавме, под менторство на доктор Димитри Бужаровски, ти си избран во звањето помлад асистент по предметите Историја на музиката и музикологија на Факултетот за музичка уметност. Предпоставам дека тие предмети долги години подоцна ги предаваш ти и денес си редовен професор на Факултетот за музичка уметност. Да. Има ли заинтересираност кај новите, кај младите генерации за музикологија? Се определуваат ли само ретки одбрани личности како што си и ти, кои што сакаат да истражуваат, да длабат во тоа ткиво на македонската и не само македонската, и европската и светската музичка уметност? Ајде малку убаво прашање. Убаво беше и претходното, меѓутоа тоа е една неисцрпна тема, затоа и се одредив во таа област, во нашата и тој однос помеѓу световната, народната музика и духовната музика. Затоа и се одредив всушност и во мојот докторат тие влијанија и од народната музика се многу битни во времето на Свети Климент и Свети Наум Охридски, кога тие просветители ја шират. И едноставно чувството во Охридската книжовна школа, чувството за тој народен елемент во македонските уметности, да кажем во целина, вклучително и музика, да се вплоти во една целина со духовноста на македонскиот народ. Тоа е една неисцрпна тема и наистина до ден денеска за нас е многу битна тема, идентитетска би рекол, многу значајна. Самобитноста, тоа е нешто многу значајно. Коренот, постоењето. Да. А што се однесува до второто прашање, можам да речем дека сепак од она време ние кога студиравме класата кај професорот доктор Тома Прошев, сега се помалку има интерес, тоа се должи и на една ситуација, знаеме каква постои и во светот и така натаму. Оние што се запишуваат на музикологија, пак помалку се одредуваат за истражување на македонското музичко минато. Ги има, но сепак се ретки. Не е како во времето кога малку и ретки. Но најголема е радоста и најголемо е задоволството на професорот, а во случајов и ти си тоа, кога тој ќе изведе класа и тие што ќе завршат ќе кажат: јас сум од класата на Бојан Ортаков, или ментор ми беше Бојан Ортаков на магистратурата или на докторатот. Но како и да е, факт е дека ти и професионално и животно се определи за музикологијата, за оваа истражувачка твоја активност, дејност во сферите на музиката, а сведоштво за тоа е и оваа книга. Тоа е значајна книга, значајен труд,
Арс кукузелијана, Уметноста на кукузел, да. уметноста на кукузел. Малку повеќе ќе ни кажеш за самата оваа книга, овој труд, бидејќи токму за оваа книга, за овој труд, ти го доби, го понесе најзначајното остварување кај нас што се доделува за научен труд, тоа е наградата Гоце Делчев. Една година по објавувањето на ова дело, 2004 година, со гордост можам да кажам дека следната година, 2005, ја понесов таа значајна награда на македонскиот апостол, на самобитноста на македонскиот народ Гоце Делчев, која што награда денеска, дали ќе кажам хибернира, можеби не постои, меѓутоа тоа е пак посебен проблем сам за себе. Но реков една изворедна, најзначајната награда всушност, која ја доби во 2005 година, а истата година е една значајна плакета на светите Кирил и Методи, односно патроните на Универзитетот Кирил и Методи за придонес, токму со ова дело, за придонес во развојот на Универзитетот Кирил и Методи. И оваа книга е всушност оној плод, оној производ на сите оние Ја би рекол есенција и сублимација. Есенцијата точно на она што го работев во докторатот акултурацијските процеси во формирањето и развојот на македонската духовна музика од 9 и 19 век. Тоа е она што подоцна во одредени есеи, во одредени написи го објавував на одредени симпозиуми и така натаму, како што е споменатиот во Киев 1998 година. И реков, таа загреаност за истражување на македонското музичко минато и ден денеска ме држи. Тоа е главна преокупација всушност, како што може да се види во рамките на истражувачката дејност, на музиколошката активност, иако оние преку 150 критики, што уште во студентските денови заедно ги пишувавме, се уште исто така имам страсти за покривање, така да кажам, по знак на наводници, на значајни културни активности, дневни настани. Едно прашање, ова повеќе за гледачите. Ајде малку да им кажеме за Јован Кукузел. Тоа е значајно име, еден од нашите најзначајни, слободно да можеме да кажеме, најзначајниот деец во тој византиски период. Потекнува од Жировница? Па јас всушност потекнува, тука сега морам на ова место да изразам благодарност и до семејството на бардот на нашата поезија, писателот Анте Поповски, кој што веќе 20 на години веќе починат, меѓутоа ми овозможи тие години кога собирав близок пријател на семејството Ортакови, ми овозможи да со таа книга што ми ја даде Патеписците за Македонија, во редакција на Александар Матковски, да дојдам до некои многу битни сознанија, како што е, например, патописот на еден руски патеписец Василий Ивановиќ Барски од 18 век, кој што бил во ова наша Македонија, односно во Западна Македонија, а потоа бил на Света Гора, каде што Јован Кукузел, светиот Јован Кукузел го завршил својот живот. И тој дошол до сознание, Барски, дека Кукузел потекнува токму од околината на тоа големо дебарско село Жировница, бидејќи топонимот Жировница се провлекува и како Джерменци, Џорноница и така натаму, што јасно доведува и јас тоа го на некој начин правам една синтеза на сите тие согледувања во смисла на потеклото, од каде е најпознатиот византиски композитор. Односно, византиски и византиско-словенски, бидејќи така ја правиме таа дистинкција, византиски која ќе се каже се мисли на грчки, од грчка провениенција, а византиско-словенски во Македонија или во Бугарија, Србија, Русија и така натаму, тоа е секогаш мора да се каже средината, народот кој што ја практицира таа византиско-словенска музика. И се работи нормално за, како што реков, за најбитниот
автор во целата таа во целиот тој милениумски развој на византиската музика од 9 до 19 век. Тој живеел во 14 век, еден интересен век, кога исихазмот, движењето на исихазмот е многу битно и тука на македонска почва постојат некои превирања во таа смисла. Тој го прифатил според моите сознанија и се тоа на што го преточив во докторатот, го прифатил тој исихазам и најверојатно со сета онаа литература што ја консултирав, живеел во 14 век. Значи роден е некаде кон крајот на 13 век, негде околу 1280, а живеел до околу 1360 година. Животот го завршил на Света Гора, во еден од светогорските манастири. Тој е автор на една од најпрочуените нотации, така наречена Кукузелова или неовизантиска нотација, пред онаа нотација што доаѓа последната во 19 век, Хурмузиева или Хрисантова нотација, а потоа сите тие напеви се транскрибираат, да кажам, во модерна западноевропска, војни ноти што сите ги знаеме во западноевропска нотација. Навистина се работи за еден автор кој што од друга страна пак морам да кажам дека неосновано, за тоа постојат, јас давам и аргументација зашто е тоа така, неосновано си го присвојуваат народите околу нас, дали албанската музикологија, дали бугарската. Значи има и тука амбиции и апетити. Има амбиции и апетити. Аспирации. И точно еден значаен американски музиколог од српско потекло, кој што исто така ми даде, нека му е вечна слава, Милош Велимировиќ, кој што сега не е меѓу живите, и тој ми даде одредени сугестии за изработката по кореспонденција, писмена кореспонденција. И тој вели дека оние ставови на Рајна Паликарова Верде, една бугарска музиколошка, дека се воопшто неосновани, дека не се аргументирани за тоа дека е тој од бугарско потекло. А сите овие наводи што јас ги давам како аргументација одат во прилог со тоа што не постои кај Рајна Паликарова Верде, одат во прилог дека е тој од всушност македонско-словенско потекло. И тоа е многу битно за нас, за нашиот идентитет, најзначајниот византиски и византиско-словенски композитор. После целата онаа дејност на светите Кирил и Методи и нивните најзначајни ученици, Климент и Наум Охридски, да дојде едно вакво име кое што потекнува исто така од македонскиот простор. Тоа е што многу значајно. Убаво што сте ги демистифицирале тие нешта, дури би рекол и тие заблуди и небулози, и секогаш човек треба тоа да го прави професионално, одговорно, стручно, научно, бидејќи ноторен е фактот дека се што е убаво и вредно, секој го сака и го посакува и го присвојува како свое, но пред фактите и боговите молчат и не може се што е убаво да биде туѓо, а се што не е убаво да биде само твое, односно само наше. Но како и да е, вие направивте навистина многу за вашиот татко, кој што тоа го заслужува, Драгослав Ортаков. Неодамна со ваш ангажман излезе неговиот роман Повест за Рушка. Тука изразувам благодарности на тебе. Издавачката куќа Феникс ја објави ова навистина значајна, вредна, средства од Министерството за култура, прекрасна книга. Но вашиот татко не е само прозаист, тој е и поет. Тој е автор и на книгата Гласници, и вие имате една убава анегдота, една убава случка, кога вашиот татко го прашал, веќе го спомнавме, поетот Анте Поповски. Може тоа изворно да го кажете, кога му рекол... Да, тој, еве ќе кажем, ова ја донесов како подарок, пошто ја немаш, бидејќи ја немаш ова книга. И на промоцијата на оваа стихозбирка 1997 година беше, на промоцијата во тогашниот дом на армијата, и во разговор еден неврзан,
Тоа го кажавме и на промоцијата на романот, тоа беше еден изворена промоција. Да, убаво е да се слушне. Анте Поповски, односно мојот татко Драгослав Ортаков го прашува во тој момент кога е промоцијата дали сето ова има смисол. Анте Поповски му вели твоево прашање нема смисол. Запишување поезија, бидејќи знаеше дека е музиколог, дека е композитор и музиколог. Дали треба да се дали прашањево нема смисол затоа што тоа е еден порив, едно внатрешно чувство, експресија која што... Ама на крајот од краиштата, вашиот татко бил комплетен автор. Тој бил музиколог, меѓутоа бил и поет, бил и прозаист, и уметностите за среќа. Нема такви граници и бариери, довде може, од тука ова другото не може. Во една личност може да има, да е и добар поет, да е и добар музиколог, но може да биде и добар музичар, интерпретатор. Ништо не е опортуно, ништо не е лошо. Ке кажам уште една цртица која што ја кажавме на промоцијата, која што е битна. Песните тој ги пишува, стиховите пишува уште со доаѓањето во Скопје 1945 година, веднаш по ослободувањето, инаку тој од Гевгелија. Од Гевгелија. И тоа го кажавме и на самата промоција, тоа ми е криво што не стигна буквално последните денови како својвиден тестамент го пишуваше овој роман. Повеста за рушка. И не стигна да го опфати тој момент, но ние го слушнавме во една радио емисија, во еден портрет каде што го кажа тој момент, дека во неослободена, се уште неослободена од бугарскиот окупатор Македонија, на Серменин, на Кожув, на таа ослободена територија се одржал курс за млади народни учители. Бидејќи во селата долу во Гевгелиско-Валандовско имало малку учители, едуцирани и морал тие обврски морале да се покријат во тие места. И тој го добил местото Крумово во бугарско време. Тоа е многу интересно за името на селото Јосифово. Па тоа е тоа. Вашиот татко го има предходно крстено. Било по династијата Караѓорѓевиќ и Караѓорѓевац се викало тоа село. Караѓорѓевац, се извинувам. Караѓорѓевац. Бидејќи династијата спомна, се извинувам, а во бугарско време е прекрстено во Крумово. И тој, кога доаѓа 44-та година со 16 години, ги собрал сите, тука имало и колонисти, имало и срби и црногорци. И ги прашали, зошто сика Крумово? Да. И Крумово, тој го рекол дека селото ќе биде прекрстено и тоа го дал како допис во предлог до Валандовскиот комитет, да биде по загинатиот, трагично загинатиот Јосиф Јосифовски свештар, народен херој, да биде тоа село Јосифово. Всушност тоа е селото Јосифово и кумот на селото е вашиот татко. Мојот татко, да. По неговиот предлог сега се вика веднаш е прифатен тој предлог. Тој предлог веднаш е прифатен и инаку тоа да кажам, тоа чувство идентитетско, така да кажам, патриотско, го влечело мојот татко уште од рани денови, бидејќи со фамилијата на Јосифови биле и комшии во Гевгелија. Дедо ми, мој Ристо Ортаков, неговиот татко, бил и другар со братот на Јосиф Јосифовски, Ѓорги Јосифовски. Па вашиот татко индиректно чувствувал еден порив, ама јаманет. И јаманет, должност. Тоа е всушност и овој роман што го имаме пред нас. И уште една книга овде донесовте од вашиот татко Драгослав Ортаков. Таа книга ја дочека тој, јас Де музицис, ја редактирав овој роман. Критики и осврти, објавувани од 1956 до 1963 година. Да, читани на радиото. Вашиот татко. Да, тие буквално она што било најзначајно во концертниот живот во тоа време, во тие 7 години. Опфатен е 7 годишен период. Да, 7 годишен, како што велеше професорот Ортаков, од третиот примерок, бидејќи 2 примерока се даваа нели во радио, а третиот што му остана дома, авторскиот, послужи за Добро е што се чувал тој третиот примерок. Сега бидејќи полека се наближува крајот на емисијата, љубопитен сум и сакам да прашам, што подготвува професор доктор Бојан Ортаков, кој денеска предава неколку предмети? Да, не ги спомнавме уште 2 предмета, има сега во поново време што ги затоа византиска естетика на... Сакам да ги прочитам предметите. Значи, 10 години
сте го предавале предметот применета музика на Факултетот за драмски уметности во Скопје, а на вашиот матичниот, на Факултетот за музичка уметност, ги предавате предметите музикологија и историја на музиката кои што ги спомнавме, но и поновите предмети, би рекол, византијска естетика на музиката и музичка палеографија. Тоа е старите нотни писма. Не само во смисла на византиските, туку и на она што постои во западната нотација. А што се однесува до подготвувањето, освен идејата за колумни, вакви интересни со нашето окружување. Има многу теми, многу теми. За колумнирање. Можам да кажам дека го подготвам, всушност многу поглавја и имам, многу редови имам напишано. Добре. Од монографијата за мојот татко, Драгослав Ортаков, бидејќи јас го наследив, кој ќе пишува и понатака. И да го заокружите овој ангажман. Да го заокружам овој ангажман околу сето она што ни беше и беше негова и сегашна моја преокупација. Сега, во вашата, во твојата биографија, покрај наградата Гоце Делчев за научна дејност, добиена во 2005 година, вие добивате и плакета од Универзитетот Свети Кирил Методи. Ја спомнавме, да. За придонесот и развојот и афирмацијата на универзитетот, но сте биле и член на Советот, на Министерот за култура при владата на Република Македонија, како и член на Меѓународната фестивалска асоциација Европа Музикале, со седиште во Минхен, Германија. Да. Јас бев член во време кога во министерската фотелја седеше господин Благој Стефановски, тука беше и господин Ферид Мухич, значи еден Владко Стефановски, исто така господин Владко Стефановски, нашиот познат рок музичар. Интелектуалци и значајни. Бевме во тие, и во советот на уметници, творци, создавачи. А што друго Бојан Ортаков да прави, освен да истражува, да создава, да пишува, да вековечува? Мојата определба животна, што се вели. Тоа е животната определба, која што за среќа трае со децени и од минатиот и во овој век, бидејќи сме ние на самиот крај од емисијата. Една молба, а тоа го прават сите учесници во оваа емисија, да остават на овој мал свиток, на оваа бела хартија, сепак една лична трага, изберете една од овие бои. Која боја? Ќе ја изберам најдесната, бидејќи и стиховите се такви, што ова е всушност една моја желба. Добре. За сето она што постои околу нас, за македонскиот народ и македонската државност. Так. И јас ова го револуционерната црвена боја. Оваа боја всушност е парафраза крвта на неколку стихови на Кочо Рацин. Так. Парафраза од неговите Копачите, два стиха. Добре. И ќе видите вие. Ќе ги напишете. Ајде сега прво овде твоето име Бојан. Значи овде Бојан Ортаков. Да. Во горниот дел. Тука, да. Тука. Добро. Студентите долу се подпишувате, ама овде горе. Тука горе. Овдека денешниот датум 11.3. Добро. Скопје, или само 11.3? Не, 11.3. 2024 година и овдека тоа што треба да ни го приопштите како еве сега ќе напишам. Мисла, една парафраза, два стиха. Сентенца, гесло. Да. Рацин, Кочо Рацин. И петлив село пеат. И сега вака ќе ставиме? 3 точки. Сега тука ќе напишам со печатни букви, зашто тоа е една желба како своевидна молитва секојдневна за нашето обстојување во времето и во просторот. Добро. Силно светнал ден. И петлив село пеат и зората се зори. Може и подпис. Може ова не е моје, ќе напишам. Ајде друго нешто. Не, Кочо Рацин ќе напишам тука. Да, Кочо Рацин, се знае дека ова од Кочо Рацин. Да, тоа не сакам јас да. Да. Кочо Рацин. Па добро, може да се подпишав тука, не се. Добро.
Не, тоа ми беше една... Поред. Иако сите носиме, да кажам, мисли некои и вакви и онакви, меѓутоа и деновиве, а имам и една идеја да напишам нешто исто така, една колумна за него, како за носител на авангардните струјења во македонската поезија, бидејќи тоа е навистина, не е само поет, неговите есеи многу значат во македонската литература, за богомилството, она што сега баш го предавам на студентите од трета година, какви мисли има тој за богомилството во Македонија, тоа е нешто... Кочо Рацин е неисцрпна тема, тоа е и знаменосец и светлоносец, тоа е камен темелник, меѓник и може да разговараме во некоја друга прилика. А сега, со рака ви честитам на овој досегашен ангажман и сакам овој творечки, креативен, изоден пат да продолжи и понатаму и нови книги да има на ова наша маса. Истото го посакувам и за тебе, не мора да персираме, ние се знаеме толку време, исто и за твојот творечки ангажман и благодарам за убавата атмосфера и убавиот разговор. Благодарам и се најубаво.